Низ црквите и манастирите денеска масовно се одбележува Летен Свети Атанас, празник посветен на Свети Атанаси Велики, во народот познат и како Атанасовден. Голем број верници уште од раните утрински часови ги посетија храмовите во Штип, каде запалија свеќа за здравје, мир и благосостојба, упатувајќи молитви кон светецот за заштита од болести и несреќи. Свети Атанаси Велики бил еден од најзначајните христијански светители и архиепископ на Александрија во периодот од 328 до 373 година. Роден бил во Александрија во 296 година, а уште од мали нозе бил наклонет кон духовниот живот и христијанската вера. Како млад духовник бил избран за ѓакон од епископот Александар, кого го придржувал на Првиот Вселенски собор во Никеја. Токму таму Свети Атанасий станал еден од најголемите борци против аријанството и учествувал во создавањето на символот на верата кој бил усвоен од црквата. По смртта на епископот Александар, Атанасий бил избран за архиепископ на Александрија. Во текот на својот живот повеќе пати бил прогонуван и обвинуван од неговите противници, но и покрај притисоците останал доследен на православното учење. Дел од животот минал и во прогонство во Галија, откаде подоцна повторно бил вратен на архиепископскиот престол. Во народната традиција Свети Атанасий се празнува два пати годишно, зимен и летен Свети Атанас. Зимниот се одбележува на 31 јануари, а летниот на 15 мај. Според народните верувања, Свети Атанасий е заштитник од злите сили, болестите и несреќите, а неговите празници го означуваат преминот помеѓу студениот и топлиот период од годината. Јаве гробиште.